Бајколенд. Аудио бајки. Принцезата на стаклениот рит. Си бил еднаш еден сиромашен селанец кој живеел со своите три сина на фарма близу до една голема шума. По некое време, забележале дека секоја ноќ некој мистериозно им го краде сеното. Селанецот решил неговите синови по ред да чуваат стража и да го откријат крадецот. Првата ноќ стражарел најстариот син, но кога слушнал страшен звук и видел огромна сенка, се исплашил и избегал. Следната ноќ отишол вториот син. И тој се уплашил и се вратил дома. На крај дошол редот на најмалиот син. Тој храбро се скрил зад една грмушка и чекал. На полноќ слушнал силен звук. Од шумата се појавил прекрасен бел коњ со златно седло. Момчето сфатило дека токму коњот го јадел нивното сено. Храбро му се приближило, го фатило за уздите и го одвело во шумата, каде што му дало доволно храна. Коњот му станал верен пријател и му ветил дека ќе му помогне кога ќе му биде потребен. По некое време, кралот на една далечна земја објавил дека ќе ја даде својата прекрасна ќерка за жена на оној што ќе успее да го искачи стрмниот и лизгав стаклен рит и да го земе златното јаболко од нејзините раце. Многу храбри витези се обиделе да го извршат тешкиот подвиг, но сите се лизнале и паднале. Тогаш, најмалиот син се сетил на својот волшебен коњ. Го повикал, се качил на него и тргнал кон кралството. Кога пристигнал, коњот со златното седло силно се затрчал и без тешкотија се искачил по стаклениот рит. Момчето стигнало до принцезата и го зело златното јаболко од нејзините раце. Таа била восхитена од неговата храброст. Кралот го исполнил ветувањето и му ја дал принцезата за жена. Наскоро се одржала голема и весела свадба. Принцезата и храбриот младич живееле среќно во љубов и слога за секогаш. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.